Со мирен протест, матичните лекари, концесионери и медицински сестри од Кочани го искажаа својот револт. Пред подрачната единица на Фондот за здравство, тие побараа покачување на капитациониот бод, но и подобар третман од страна на ресорното министерство. Револтирани се од неприфаќањето на нивните барања, како и несоодветната реакција на надлежните. Сега кога се креира буџетот за 2019 година, срамота е примарното здравство да не влезе барем ни со некои минимални барања кои што треба да бидат исполнени. Новите договори што треба да ги потпишат со Фондот за здравство и ќе важат во наредните 5 години се катастрофални, реагираат лекарите. Овие договори кои што се понудени, не ги прифаќаме, значи има многу негативности, тука има многу лоша казнена политика, нема со ништо да бидеме, нели, подигнати на повисоко ниво како матични лекари. Здравствените работници децидни, со протести ќе продолжат и наредната недела.